Во спортот сите имаме значајно место. Дали играш на позиција пикер, крило или голман, еднаков предизвик за сите, без разлика дали сте маж или жена. Подршка за жените во спортот. Застани на нејзина страна. Кога се качуваш на планина, не е важно дали си маж или жена. На врвот сите сме еднакви. Застани на нејзина страна. За да бидеш добар стрелец, не ти треба силна рака. Потребна е решителност и концентрација. Застани на нејзина страна. Спортот не познава родови граници. За да испледаш до целта, не ти треба одобрено чрез запливање. Ти треба поддршка. Застани на нејзина страна. Родова еднаквост во спортот значи подобар спорт за сите. Еднаков третман, еднакви можности, заеднички успех. Застани на нејзина страна. Застани на нејзина страна.